5 милиони денари од општинскиот буџет одвои Пробиштип за асфалтирање на мали улички во Злетово и Пробиштип. Според планот за работа, во Злетово ќе се асфалтираат улички во должина од 1100 метри, а планираните активности треба да завршат во наредните два месеца. Вкупната должина на сите овие помали краци од улици е околу 1100 метри, кои што ќе се реализираат во следниот период. Значи, покрај во овој дел каде што се наоѓаме сега, има уште неколку улици од левата страна по течението на Злетовска река и тие ќе бидат опфатени со овој проект. Одовде, машините за асфалтирање се селат на нови локации, каде е предвидено асфалтирање на улички во вкупна должина од 2,7 километри. Ќе се асфалтираат улици и во селото Пробиштип, и во централното градско подрачје. Тоа се проекти во вкупна должина од околу 2700 метри. Тендерската постапка е целосно завршена, изведувачите се очекува овие денови да бидат воведени во работа, со што овој дел од планот за работа на општина Пробиштип за 2017 година ќе биде завршен. Во меѓувреме, општина Пробиштип очекува одобрување од Светската банка на парични средства во висина од 50.000 евра за успешно спроведени претходни проекти. Еден од нив е асфалтирањето на улицата Гоце Делчев, која води до детската градинка Срничка.